Се празнува втор ден Великден. Православните христијани се до празникот Спасовден ќе се поздравуваат со зборовите Христос воскресна, навистина воскресна. Од Брегалничката епархија информираат дека утре на трет ден Великден, вторник со почеток во 7 часот и 30 минути во сите православни храмови ќе се служи паскална утринска богослужба и света литургија на Свети Јован Златоуст. Христовото воскресение се слави 3 дена. Обичај кај нашиот народ е да во овие денови, односно до Спасовден, помеѓу луѓето да се поздравуваат наместо добар ден, добро утро, со Христос воскресе, навистина воскресе. Овчарите не се офајде и за овој Великден. Цената на јагнешкото пониска и од божикната. Трговците им ги зема по цена од 110 денари за килограм жива мера. Сточарите во Штипско разочарани, вела дека конкуренцијата го прави своето и дека цената под 140 денари за килограм жива мера е неприфатлива за нив. Па видите, сега зависи, сега оно стварно не е добро, меѓутоа зависи према условите, биде има голема конкуренција, да речеме сега на извоз на јагна, да речеме има од страна на имате Руманија, бугарите имате и така има конкуренција. Затоа и цената е, мислам, малку пониска во споредба со наредната година. Ако имате своја храна, може да се спори. Меѓутоа, ако се купува да купите, да речеме, храна за стока, да почнеме од, да речеме, од детелина, јашмени во оно, многу тешко се покриват. Односно треба, ако се плати, да речеме, и работна рака, ако се плати, работна рака е доста скапа сега моментално и така да не се покриват, али мора од нешто да се живее. Моментално треба негде околу 140 до 145 денари да биде прифатлива, значи да можете сточарите да се покријат со таа цена. Сепак јагнешкото месо не достигаше во месарниците. Па не е скапо, тие што чува таму, они знаат како е. Зимото беше многу јако, ладно беше, стоката сакаше јадење, треба да ги ранат и не е скапо. Не е скапо. Таа е работа одговорна и од сабајле до вечер. Нешто попуштиле цените, поскромно е. Скромно е. 1 кило, 2 да си земеш, супер е. Скапо е, какво не е скапо. Долготрајната криза во сточарството се одрази со намалување на стадата овци. Субвенции нема, што дополнително им ја тежнува работата. Во Штипско за овој Великден се извеза околу 20.000 јагниња, за Божик 2.000. Од годините порано за двата празника во Штипско се извезуваа до 30% повеќе јагниња, велат од Штипското здружение на сточари. Штипската организација на Црвен крст меѓу најдобрите во државата, лани го зазеде 5-то место, инаку од почетокот на годината досега има реализирано 10 крводарителски акции, во кои се собрани околу 800 единици крв. Од Црвен крст на град Штип вела дека бројот на млади крводарители е во постојан пораст. Минатата година Општинската организација на Црвен крст Штип го зазема 5-то место во Република Македонија според бројот на реализирани крводарувања, инаку новина кој што се применува на полето на крводарувањето е доколку некој крводарител од другите градови дарува во општина Штип, тие крводарители се запишуваат во општината од кај што потекнуваат и затоа оваа година го земавме 5-то место. Ме радува фактот што бројот на младите крводарители кои што по прв пат даруваат крв е постојано во пораст. Годишно некаде околу 800 до 900 млади лица за прв пат ја даруваат оваа драгоцена течност. Има доволно резерви на крв, тврдат од Институтот за трансфузиона медицина во Штипската клиничка болница. Во овој период од годината ги имаме задоволено сите потреби од крвни единици, вклучувајќи ги сите крвни групи и РХ фактор. Се очекува покачување на цената на горивата. Во моментот цената на лондонската нафта која се увезува во Македонија е поскапа за скоро $7 по барел. Следната корекција регулаторна комисија за енергетика ќе ја изврши во вторник поради празниците, а новите цени ќе почнат да важат од среда. Нови повисоки цени се очекуваат кај дизелот, а за неколку денари ќе скокне цената на бензините. Минатата недела дизелот поевтини за 1,5 денари, а цената на бензините останаа непроменети. Во моментот литар евродизел се точи за 50,5 денари
Евросупер БС 95 за 65, а Евросупер БС 98 за 67 денари. Во надпреварите 27-мо првенствено коло се постигнаа следните резултати. Македонија Ѓорче Петрош купи 0:0, Работечки Брегалница 3:1, Ренова Победа 1:0, Пелистер Шкендија 0:1 и Силекс Вардар 0:1. Табела: Вардар е прв со 65 бодови, втор е Шкендија со 54, трето место Работечки 46, следува Пелистер на четвртото со 37, на петото и на шестото место Ренова и Силекс имаат по 35 бодови, седмо место Шкупи 29, осмо место Победа 23, девето место Брегалница 19 и на последното 10-то место Македонија Ѓорче Петров со 18 бодови. Во следното 28 коло екипата на Брегалница повторно ќе гостува, а овој пат на екипата на Ренова во Тетово. Неизвестноста во први штип на мечот Рудар Рио 947 Кит го Пекчево траеше само во првиот дел кога мрежите на голманите мируваа. Во вториот дел гледачите видоа атрактивен и ефикасен играч за чината со 5 убави голови. Кит го Пекчево во водство дојде во 50-та минута со голот што го постигна Симевски. На 2:0 с големи Димовски со голот што го постигна во 60-та минута. Екипата на Рудар го намали резултатот на 2:1 со голот на Атанасовски постигнат во 70-та минута. По слободниот удар на Алексовски, Сине во 75-та минута с големи на 3:1. Конечниот резултат Рудар Рио 947 Кит го Пекчево 1:4 го постави Симевски со голот што го постигна во 89-та минута. Еве ги комплетните резултати од ова 24-то тетолигашко коло. Овчепале Василево 0:0, Рудар Рио 947 Кит го Пекчево 1:4, Брегалница Голак Малеш 1:0, Осогово Напредок Здраве Радово 4:1, Беласица Слогио 934 11:0 и Плачковица Каменица Саса 2:0. Табела: Беласица е прва со 58 бодови, следуваат Плачковица и Согово на второто и третото место со по 54, четврто место Каменица Саса 46, петото и шестото место го делат Кит го Пекчево и Овчепале со по 41 бод. На седмото и осмото место повторно поделба помеѓу Брегалница Голак и Напредок Здраве Радово со по 27 бодови. Девето место Василево 25, 10-то место Малеш 22, 11-то Тиверија 20, на 12-тото работи Џумали има 18, 13-то место Рудар 1947 со 17 и на последното 14-тото место Слуга 1934 со 14 освоени бодови. Денеска во Штип измерени 13 степени Целзиусови, во последново денонокие наврнале 11 литри дожд на метар квадратен или вкупно околу 80 литри воден талок на метар квадратен од почетокот на годината до сега. Утре ќе има преодно стабилизирање на времето со пораст на дневната температура. Во среда, под влијание на нов влажен бран, ќе има врнежи од дожд кои на места ќе бидат пообилни, над 25 литри на метар квадратен. Во вечерните часови во текот на ноќта кон четвртокот поради спуштање на постуден воздух од север, на планините врнежите ќе бидат од снег, при што ќе се формира нова снежна покривка. Во четврток и петок ќе дува умерен до засилен ветер од северозападен правец, а поради разведрувањето во петок и во деновите од викендов, утринските температури на места ќе се спуштат под нула, информираат од Управата за хидрометеоролошки работи на Македонија.